Годинава останавме без пари, а вие уште не и снимате и нас и тракторите. Со овие зборови производителите на сливи од Делчевско им се обратија на полициските службеници, кои денес со камери ги снимаа блокадите на регионалниот пат Делчево-Берово. За среќа, инцидентот кој настана не ескалираше. Овоштарите тврдат дека на овој начин им се врши притисок да се откажат од своите намери, а најверојатно сниманиот материјал подоцна надлежните ќе го искористат за поднесување на пријави или пишување на сообраќајни казни. Револтирани се бидејќи надлежните, наместо решение, барикадите ги оквалификуваа како политички. И друго едно нешто сакам да кажам, друго нешто искам да кажам, како туа во нашата држава, било кој да изрази некое незадоволство, тоа станува политика, некои викаат против нив се, некои викаат за нас се. Тоа не е точно, ето сега тука можам да кажам сигурно дека нема тука ни ВМРОвци, ни СДС-овци, дека тука има само овоштари. Сѐ уште не се гледа крајот на сливарската сага. Речиси една приколица сливи, наместо во преработувачките капацитети, заврши на патот. Остануваат на своите барања, државата да ги обештети по 5 денари по килограм, како и со по 15.000 денари по декар за просечно производство од 3 тони. Расипува се веќе поради условите на времето, жешките поволни услови, така да мора да се што побрзо да се најде решение за сливата. Моментално извоз нема и тоа што го има за преработка, нашите капацитети ги уценуваат производителите, да бидеме на чисто. Тие знаат сега да искористат пари, бараат и од државата, а на производителите производството го зимаат за џабе. На вчерашната средба од ресорното министерство на сливарите им било ветено дека од среда конечно ќе почне откупот на овогодинешниот род. Производителите се категорични, ќе ги интензивираат протестите доколку не се оствари даденото ветување.